Во време на сезоната на јаболка по пазарите расте побарувачката на преспанското јаболко, но откупната цена е ниска, а исплатата на родот доцни. Вака се пожалија продавачите од Ресен кои и денеска продаваа на пазарот во Кочани, а се едни од најголемите производители на јаболка во Преспа. Благоја Ристевски, 20 години јаболкопроизведувач на површина од 40 декари во Преспа, а минатата година собрал 120 тони јаболка, од кои половината ги продал, но не е задоволен од цената по 10 денари за килограм. 120 тона. А годинава сме малце послаби, околу 80 тона. Ниска цена, не ги задоволува условите, дека 10 динари имаме на кило, ни е трошок. А толку плаќа, 9, 10 динари откупот е од дома. Сортите Муцо, Златен и Црвен Делишец и Чадал, кои се откупувале по повисока цена од 12 денари за килограм, веќе се продадени. Најмногу останати јаболка се од сортата Ајдарет, но се продаваат по ниска цена. Полошо. И за продажба, дека народот немат пари, тоа се знае, и многу полошо е. Мислам на продажбата, што продававме порано, за три дена едно комби го продавав, сега ни еден пазар не го имам продадено, само за Божик и за Нова година. Стално пун се враќам. Цените имаш, на пример, најквалитетната е 3 кила 100 динари, 25, а тие што се поситни малце, 20 денара и 15. Ниска е цената, не може да ги покрива трошоците. Дека имаме и трошоци по пазари, резервации на тезга, за комбињата и што ни земат и тие работи. Македонското јаболко годинава се пласира и на рускиот и бугарскиот пазар, но Ристески вели дека трошоците се големи и неисплатлива продажбата во странство поради царинските бариери и скапиот транспорт. Затоа тој секој четврток доаѓа на пазарот во Кочани, за кој вели дека е еден од подобрите во државава. Има за Ирак, вамо за Бугарија, мал дел и за Босна. Ама цената е многу ниска. Од Ирак за Русија одат, имат, ама за мене моментално беше најдобар пазар Кочани. Во однос на откупот од поголемите компании, тој вели дека родот им го плаќаат со задоцнување од еден до повеќе месеци, а има и такви што сѐ уште му должат пари уште од лани. Надлежните досега во неколку наврати изјавија дека цената е пазарна категорија врз која не можат да